Само кратко инфо за надпреварите кои ги следиме. Манчестер Юнайтед Астон Вила 1-1, Барселона Кордоба 2-0. Следите ли спорт? Не. Па ако ме прашат дека Барселона и Реал Мадрид се во мртва трка кој ќе биде шампион, дека Меси и Роналдо се во мртва трка кој ќе освои новата златна копачка, веројатно елементарно познавање знам од фудбал. Ако ви кажеме дека Македонија играше хокеарски надпревар против Бугарија денеска во Борис Трајковски, загубивме на пенали 1-0. А утре има реванш во 10 часот. Значи знам. Тоа значи дека сте фанатик за спорт. Инаку не сум фанатик, инаку имав среќа, а новинарите имаат во сета небитнина и среќа да седам со Никола Тасев кој ми е близок пријател и председател. И секој ви кажа Хокеарската федерација. Да, председател на Хокеарската и прво што се изненадив од каде таков снобовски спорт во Македонија и се разбира со моето лаичко и најмино прашување, ми прашувам колку чини комплетна опрема. Знаете ли колку чини? Со лизгалки? Со све. 25.000 евра годишно. Па убаво го нареков со Стобовски. За еден човек, за еден хокеар. Без голманската голманската униформа или како дрес, како се вика тоа. Иако мене ми е баш индикативно, на пример, знам дека во еден период една исто така една јапи генерација од нови снобови во Македонија се обидува крикет да направат и бидејќи ја од време на време знам да шетам кај Александар Палас, па ги гледам, бидејќи ги познам на она рамниште за тоа едно зеленило, познавајќи како изгледа тоа во Индија, односно гледајќи како тоа изгледа во Индија, толку му изгледаше гротесно како мапет шоу. Седеше и Мартин со Сашо Ковачевич, ама не знаеше кој е. Да. Јара некој игра. Крикет игра. Не, тоа беше нова година една во Белград. Анекдота е тоа, значи бевме ја Тамара Тодевска, сите компанија, човек со нас некој седеше, стана отиде пееше, снимавме нешто, се зезавме и тек после неколку години кај мене дома се гледаше снимката и нели девојчиња што присутни. После неколку години. Не го познавам. Така, имало случаи по Белград, носно, значи Белград е град каде што се уште живее духот, каде што се уште се излага до касно, каде што се уште до 1 јануар е дозволено нели конзумирање на цигари по локалите, што во едно прави поголем обрт на луѓе, друштва, заседнување и се тоа, така да се уште мислам дека важи како метропола во Европа за ноќен живот. Ноќниот живот таму е прекрасен. Како сега, Мартина, ти од тој ноќен живот ќе се научиш на овој нашиот тука? Многу едноставно, ќе ми праќаш филмови кои треба да ги изгледам. Нели, во текот на гледам. Ти гледаш Макс ТВ. Да, ќе си лежам, ќе си гледам филмови и така. Да, не, понекогаш човек се уморува од се тоа, верувам. Значи, понекогаш знаеш кога ти е доста од се, да речеме и мора да им остриш на младите, знаеш, али треба да ги научиш да не шетат со херпес и... Да те прашам нешто, сите рибни ресторани од Бачка до да. До Земун ги помина? Ги знам. Ги знам. И горе сум бил у Батајница да јадам. Добро, не е ваше. Оние со клјунови и се. Познавајќи ти... Така. Така да ги знаеме сите ресторани. Би биле ли среќен кога вашите внуци би го работеле тоа што вие го работите цел живот? Не, тие не се среќни што јас го работам, очигледно по она првична реакција. И јас сум задоволен што го фаќаат ритамот на своите родители, кон екзактните науки, особено кон таткото. Од време на време знаат да ми свртат телефон. Не сум многу паметен, ама брзо се научив на Википедија и на Гугл да некој поими и некои нејасни лектири да им ги разјаснам. А е, за мене предизвик затоа што тоа го уча тоа што јас го учев, но тоа што е всушност основата на создавањето на едно интелектуално битие, а тоа е многу литература, многу говор, многу сознанија нови, го имаат они во еден сплет на интересни, овај случување во семејството, каде што сепак се ориентирани кон математиката, кон интернетот и така натаму. Мартин, за сам крај, свадба, припреми? Па, да, углавном тоа мора да се случи. Ке се случи негде на пролет, на лето, сега не брзаме, битно веше они да каже да, сега сум мирен, така да, сега ми е се окей. Сега се е друго станата на неја, подготовка. Па да, во главно вие, нели, девојките тоа знаете, по-добро да го организират од нас мажите, одврзани се раците, кога ќе најдеме прв термин и тоа ќе го завршиме, така да
ви посакуваме се најубаво во животот, ви благодариме што бевте наши гости во сабота, во недела попладна.